Денес, по повод Денот на здравството, Унија на млади сили веќе петти пат организира крводелителска акција, која се надевам дека ќе помогне на голем дел од луѓето. Оваа акција започна денес во 11 часот. До сега има околу 20 крводарители, па се надеваме дека бројката ќе достигне до 40 крводарители до крајот на денот. И оваа традиција нема да престане, ќе продолжи и понатаму како еден хуман гест на Унија на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ. Како најпрво да им посакам добро здравје на сите гледачи на вашите телевизии. Токму денеска, на 7 април, значи денот на Светскиот ден на здравјето. Оваа година се прославуваат 64 години од основањето и постоењето на Светската здравствена организација и секоја година Светската здравствена организација става акцент на одредена област од здравјето. Оваа година, 2012, акцент се става на стареењето и на здравјето, како доброто здравје не подмладува. Преку целиот свој живот, кога се грижиме за своето здравје со правилна исхрана, физичка активност, помалку стрес, значи и луѓето во позрели години можат да бидат продуктивни и да бидат потпора на своите семејства и на општеството во кое што живеат. Денеска на овој ден, 7 април, во соработка со Унија на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ општина Струмица, Црвениот крст и Службата за трансфузиона медицина е организирана оваа крводарителска акција. Задоволни сме од одзивот. Вакви крводарителски акции на овој ден се организирани уште во 16 општини низ целава наша држава. Крводарителите, значи, ни се од помлада возраст. Имаме и првократни дарители и се надеваме дека тие понатаму ќе станат редовни и доброволни крводарители.